Почитувани, денес УМС на ВМРО-ДПМНЕ Струмица организира акција за чистење и обновување на спомен костурница во Струмица, каде почиваат борците на народноослободителната борба. Со тоа ќе повикуваме сите млади, но и сите граѓани да се приклучат на оваа акција и се надеваме дека ќе ја подигнеме свеста на граѓаните за нивно зачувување. Унија на млади сили пред 6 месеци имаше една ваква акција, исто така голем број на млади се приклучија во чистењето на споменикот и го замоливме градоначалникот да посвети големо внимание на ова културно-историско богатство. Беше ветено дека ќе се зголеми грижата за споменикот и дека ќе бидат поставени камери за наблюдување на споменикот. Беше, значи, ветено и на овој начин дека ќе биде заштитена од несовесните граѓани и истите дека ќе бидат казнети. Но сепак, тоа беа само лажни ветувања и сепак споменикот сѐ уште е незаштитен. Уште еднаш го прашуваме градоначалникот, кога планира да презема одредени активности околу заштитата на споменикот, бидејќи тие се единствено непроценливо историско и културно наследство на Република Македонија. Благодарам.